Кучиња многу има. Диви. Диви. И некои и рани тука, најќе и ранат тука. Од зграда фрлат, доле деца се плашат. Населба Аеродром, ајде да зборувам поконкретно за Ново Лисиче, доаѓа како селска паланка. Кучиња, како да се наоѓате во планина со трла, со не знам како да најдам соодветен збор да кажам. Тоа е страшно, нешто невероватно. А знаат и да нападнат, мене ме имаат нападнато, со рана. Па добив информација дека можам да тужам, бидејќи сум касната од такви кучиња. Извадив сите потребни документи, што ги бараа и адвокат, и на крајот излезе: „Е, кого ќе тужите сега?“ Општината се оградува од овој проблем. Требало да се јавам на шинтарска служба, а шинтарска служба кај ќе го најде тоа куче кое побегнало? Пријавив и во полиција, полиција ме прашуваат: „А дали го видовте вие кучето?“ Прашање нонсенс. Миленичињата, тие што ги милуваат, нека си носат кесичка со нив. Од мојот стан до пазарче додека отидам, ја на 101 лепешка згазувам. Ја пазам, али детето, внучето што го водам за рака, како да бира баш таму да застане. Ако веќе имаш милениче, носи и кесца со тебе да го собереш изметот. Тоа ми смета катастрофално. Многу. Во мојата општина потребно е поголемо згрижување на домашните миленици. Сопствениците на кучињата да си воведат малце ред, да си, ајде, веќе за мокрењето не може вако да се води евиденција, меѓутоа барем изметот на кучињата, ако да го собираат во одредени каде што има поставени канти, нели, за измет. Потребна е, значи, хигиената од кучињата. Што се однесува до домашните миленичиња, сите со себе да си ја земат метличката и лопатчето и измето да си ги собираат, ако сакаат да бидат европски граѓани, тоа е првото основно за едно домашно милениче. Револтирана, премногу револтирана сум со тоа што кај мене лично влез имаат миленичиња и ги оставаат цела ноќ на тераса, кои што лајат цела ноќ и едноставно ми сметаат мене, пошто кога спиеш, може да замислите што значи да ви лае некој у 2, у 3, у 4 сат сабајле. Се залагам многу за уличниве песови исто, значи не може да се надвор, затоа што во последно време ги има многу и прават проблеми. Тие што па ги чуваат домашните кучиња да си ги носат на ланец, затоа што е проблеми да си имаат корба како што си е законот. Што знам, некое корнерче, еве, за миленициве или нешто такво, за да нема бунење, за да нема, нели, тензија. Кучињата се расчистат. Кучињата ни е страв да пројдеме да пазариме, бидејќи слушаме многу напаѓаат и дечиња, имаше и смртен случај. Едно местенце барем за домашниве миленици. Ние сега, пошто сум ја кучкарка, мачкарка, ми треба одреден простор за кучиња, мачиња, да не ги вознемируваме шетачите и децата. Што ги шетаат по паркови, па деца кај што се играат, можеби треба тука да се преземат некои мерки за хигиената од изметот на кучињата. Ни е потребно да ни направат една стаза за кучиња, за милениците да ги шетаме.